Во општина Бутел денеска почна акција за чистење на дивите депонии во рамките на неделата за подигнување на јавната свест на јавното претпријатие Комунална хигиена Скопје. Почетокот на акцијата се одвиваше во близина на трафостаницата кај големата клучка на скопската обиколница, каде што директорот Абдусамет Шабани и градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски им се обратија на граѓаните со апел совесно и правилно да го одлагаат отпадот, со цел да се спречи создавање на диви депонии. Градоначалникот Велимир Смилевски истакна дека во наредните два дена ќе бидат исчистени сите помали и поголеми депонии на територијата на општина Бутел. Благодарение на градот Скопје и комуналното претпријатие со нивната механизација, во наредните неколку дена ќе ги исчистиме сите овие точки и воедно апел, молба до граѓаните на општина Бутел да не ги повторуваме оние работи кои што во изминатиот период ги правевме, пунење, значи, со шутеви и кабасти отпади сите делови од територијата на општина Бутел. Воедно и ги замолувам граѓаните, бидејќи често пати нашите комунални инспектори среќаваат луѓе кои што фрлаат шутеви од други општини, да ја информираат општината, за да можеме во иднина таквите работи да ги отстраниме и да граѓаните на општина Бутел живеат убаво. Директорот на јавното претпријатие Комунална хигиена Абдусамет Шабани истакна дека оваа акција се одвива на целата територија на град Скопје, а граѓаните треба да ја сватат важноста на овие пораки, со што ќе разберат дека заштитата на животната околина зависи од нивниот однос кон отпадот. Денеска заедно со градоначалникот господинот Велимир најавуваме дека црните точки, црните дамки во одредени општини полека полека да ги елиминираме. Се со цел медиумите, граѓаните, невладините организации, основните, средните училишта, факултетите да ни помогнат во овие акции, се со цел полека полека граѓаните отпадот да го одлагат таму кај што им е место. Инаку на територијата на општина Бутел има неколку црни точки освен посочената, каде што постојано несовесно се фрла смет, шут и друг цврст отпад, а тоа се депониите на улица Александар Урдаревски кај домот 25 мај, на Боца Иванова кај градските гробишта, на Цетинска кај новиот булевар Христијан Тодоровски Карпош и во руралниот дел Боринарец на излезот од Љуботенски пат према Љуботен.